вториот кат. Значи, имаме живот. Значи, имаме живот. 18-та епизода, почитувани дами и господа, се набустав у пичку матер. И праште ми се на муабетот, така ми дојде. Превзеди, завзеди. То, ој му, ој му не знае. Ој му, мамица. Гледаш, едно, две излегвет, ко во пубертет се осеќам. 18-та епизода, свести се, роднино, како си те паштала. Браво, братуче. А? Пичку. Не, не, не пцуем поќе. Готово. Ова, сецни го, скрати го, скини ме, ќе се сопнем, опери ме не иде. Море, кој ентузијазам, еј. О, Навлекоње, сега ми иде магаре да јавно. Шо земаш вака, шо си возбуден? Штекој. Кршени ги земам и ги лепам. И успеваш? Не. Не, брат, те гледам ова. Трофазно, не ме, трофазно четири покажува. Допаминов е на максимум дојден. Трофазно, не трофазно, двофазно америчко. Вака, оп. Дали не е нај... Вака, ако направиш, подруго ми е. Тоа е во Англија. Со две. 18-та епизода, почитувани дами и господа. Шо е тоа во Англија? Не, штек, не ме за штек стоиме, не е, нема електро треби тоа. За штек, не ме пратиш. Ме пратиш? Дали ме пратиш? И кивна протестно во знак на протест. Да живее Република Македонија. Браво, братуче. 18-та епизода, честитам. Да. Полнолетен подкаст имаш. Дали видовте? Сега од сега подкастов со пиење ќе му влеземе. Кавадарка некоја, се скапиме од повраќање онаму. Кавадарка и виршли, ама виршли со копита праени директно, не. А заш други не се со пеперутки и со темјанушки? Има ти од поевтинине, има. Внатре. Има, ма даваш на мачкава и викаат, нешто ти згрешив, нешто. Кога бевме студенти, почитуваниот господин Стаматовски, кој што ни беше гостин пред некоја епизода, купи виршли, таму беа 30 стотинки кило, 30 стотинки се помалку од 10 денари. А, да, зборвевме, да, правевме муабет, браво. Парче од влечка најдовме внатре. Во виршлите. Е, а беа двојно рафинирани. Од петицана? Да е со си пармезан, ептен. Со све, со јаса да пичит на нив. Адибас. Бадинас. И после падинас, мадинас. Да. За пармезанов мора да ти кажам нешто. Слободно. Сум се драпнал пред некој ден. Не само себе, и сопруга, све заклав, еј. И викам, добро, се отстраниме од оштри предмети, а тоа ноктарче се викат. Ма какво ноктарче, со турпија. Тоа е, море, тоа е некој период од животот кај што Така го пармезанот викате бонсек од дома? Не, не, пармезан се знае точно кај петицава, кој ќе се, она Не, ноктарче го викате бонсек од дома? Не, не, шлајферица директно. Шлајферица, да. Тоа ми беше следно. Да, со она покрај педикир, маникир и шлајфериче. Педи, педи, ајде. Педи, педи. Уш малце и Сол бибер играме. Две педи. Аха. 18-та епизода, да ти кажам еден факт, сакаш? Повели. Сега ќе ме по втор пат. Изненади ме. На 18 мај. Ама насмеј се, демек ептен шокантно е. Или кивни. Добро, на кој ќе изненаден, ќе кивни. Се смена држава. А, е, готово, браво. Вистина. На 18 мај, 5500-та година. Гледам дека има. Ала, веќе има, има друго е. И измислен чешало. Охо, баба. Факто, бе, колку време имаш потрошено за ова да го откриеш? Тоа ме интересира. Спор интернет имам и се мачевме двајцата. Оп, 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 Текстон, оп, и фраза по фраза, вака, Прво мисла пасус по пасус излегвеше. Прво иста до 18 мај, петка, па му требаше време да се врати, Чекавме. па уште една петка, Чекавме. па уште една, па уште една, Запали пред наша ера. кандилци. Аха. Браво. Да, таков е интернетов кај мене. Ептен, не е ни спор, во минатото глеат. За во иднината бленк ми ваѓат. Ерор, форор, фор. Значи, имат и такви опции. За интернет? Да. Имат, краден се викат интернет. А шо иначе плаќате вие? Не. Со пчели пуштаме од оние од Илон Муск. Од кој? Од Илон Муск. Леле. Не Илон, Илан, Илан Илан. Муск. А, Елан. да не го таста, Елан. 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 Словенец бил тој Да, по да. потекло. А, го кажа ја. Босанец, босанчерос. Гледаш колка гла има, кој шуплив. Таму племето негово. Шо си агресивен во епизода, Реди чипои во пчелини и така кради. Немој интернет. дома му да ја изрази агресијава и овде ми ја носи во подкасти. Се чудов, се чудев Се заш чудов. А, извини, јас се извинувам за овој неверојатен кикс. Ве молам, најдете простор да ми простите, Нема да ти господине простам сега. Силјановски. Нема, Си грешниче. немаш даено. Зошто, бре? За избориве. А, зашто да живее Силјановска Република Македонија. Давкова. Аха. Аха, повели. Роднина си имаш, Да, да. претседателка. Си имам, леле, сега. Не, немаш репортнато, аха. Прво ќе одам, ле, чоле, слушај За сега. брачедава си немаш даено. Повели. Си дам. Шо частиш, вода? Вака победа, не, бе. Не, не, скарица, чекај. Силјановски. Чекај, од овде одиме. Прво, знаеш како ќе одам, ќе тропнам на врата и ќе речам дека сме брачеди. Ако рече ти, јас, извини, не те познавам тебе, ќе кажа, одристете ја, лешаник, славно, трети оган ќе запали, вила ќе запалиме там. И ако ме одбие уште еднашка, и само вака правам трансформација во јеховин сведок, ама Силјановец. Тоа е првиот јеховен сведок од Дебарца. Како ве бенди свит. Не е да плюкаш така, убо е. Ја врзиме работава со Силјановска. Многу ентузијазам. Частам нешто. Многу ентузијазам внесвиш во епизодава. Да. Кој што е беспотребен. Многу, многу, многу вака, многу ја креваш атмосферава. Да. Ја креваш. Тоа е, знаеш како, ко во воз да го бусташ со јаглен, да го бусташ, а возов да стоит. Да шлајфуваат, кој интернет. Хотелов да чадит, да пиштит од она, од свирчено на чи. А стоит возов. Не е ни на шини стаен. По чорапи е возов. Превртен. Да. Имаш предвид. Ама го бусташ. Ама го Тоа ме бусташ. бенди си. Го има тој момент. Тоа ти е она, што викаш, ти му редиш јаглен, ама ти со кварц не му идеш, му викаш, братуче, не се работи така. Е, Јаглен, ама брикети му реди братучетот на бензинска купени од оние. 275 денари вреќуле. Преубаво. Овде да го клаеш. 275 денари вреќуле и плюс месото за скарата, брат, поевтино се исплаќа да си седниш ко човек в ресторан да нарачаш, нити да пафташ, нити да ти влекнит чад во очи. Не, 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 не. Не се согласувам. Не, за Браво. 1-ви мај сега братучет, знаеш каква скарица фукна? Дури немаше епизоди, значи ви се молам. Чипс море праев на скара, Кај беше, бе? Ао, каква скарица фукна и сега На крај, очекуваме бе? ние дека муфлон имат спекнато. Абе, тоа е за нека. богаташи, ве, ефтина Чипс храна. Абе, дојди, братуче, да ти направи стек, вешалица, колбаси, Чипс, бе. Кебапи, шо правев друго, бе? А кај да дојде? Ребро. Ам за Ми другиот, викаш, дојди. 1-ви мај те викам. За другиот, за Да поможи. Да ти ја Да живее 1-ви мај. Да живее 1-ви мај. Ќе ти се идво, не знам, муфлон, па нешто, Па ти рогој. се пофали. Абе, рече, ајде. Знаеш каква скара направи? Се знае што е балканско, свинско батулес да вришти. Салишта да пукет на то топлото. Немав холестерол, карактер имав после тоа. Браво. Каков? Лабилен? Да. Чаден. Чаден карактер. Да пафташ со она. Саш се ушен факт да ти кажам? Уф, ма ќе се изненадиш се. Ајде. Овај пат ќе се изненадиш. 18 број е среќен број на евреите. Со среќа, што да речам? Нешто ако не ти опалвит. Не им беше тогаш еднашка порано. И добро, не беше Да не тогаш кажеме 18. детали. Не, не беше 18. Уште сега сакаш факти да ти кажам? Сакам. 16 странно тело. Шо? Не, 18. Забарави. 18. Не, Абе, чекај да се договорам. Тука е, 16, 18, сега. Така, неке За се два пазариме кент за да две викнеш. години. Тело што имат 18 страни е наречено октадекадон. Октадекатлон. Дека, да. Браво. Од кај ги црпиш овие? Овие на Bing. Mozilla, со она со лисичено. А чоле? Pink Rock. Pink? Bing, не Pink, Bing. А, Б. Bing. Би. Bing. Би. Bing. Љана, да, Bing. Браво. А, виде? А? Одиме понатаму. 18-та, виде, од ентузијазам сега ме падна. Ова не е поврзано со бројот 18, што ќе ти го кажам сега. Ама сигурно е. Ама многу е јако. А. Дали, вака викат на интернет се, ова не е проверено, мислам, може негде во некоја лабораторија е проверено. Облак, просечен облак, тежел милион тони. Абе, Така пишит на интернет. Јас не чинам, јас сум лабилен после, а? Кој ќе го кондензираш, кој ќе го собериш во... До 18 ќе го стопиш. Па така вика, ти не се согласуваш? О, не ова. Ова не се два лабилни карактери, ова се пролабилни. Не се согласуваш? Не, не се согласувам, не. Аха. Го измери некој. Овој чадов од Скарава колку ти тежи, тебе? 700 кила. На пример, ево, жирафа, просечна жирафа, имат шанса 30 пати појќе да ја погодит громот колку човек. Како се осеќаш? Сега си ја замисли. Дај Боже. Шетет филјан, филјан и до него жирафа. Времето какво е, братучет? Облачно. Облачно ќе речиме. Облачно. Роскат. Тоа е најдоброто време. Роскат. Најдоброто време. Да излезеш со точак кој ќе роскат. Филјан, филјан и викат, да се вратиме, мор. А ова горе викат, ша? Да се вратиме, викам. Одозгора. Не бе, убо е време во моментот. Овдека во ова. Во Атманов. Во Бемкава. Во трето око. Е, в трето око директно в клепка. Не зими ти. Ќе ја исправи вака во кичман. А, ќе ја исправи. Не? Кој ќе се свитка вака како прашалниче. Жирафа да ја фукнит гром. Што ти се деси ова недела? Ајде, повели. Ова малце недела? Одмаравме, праевме, пустевме. Да, да, преска гулаб ми се пикна под кола. Гулаб! Бе, брат. Во возење или во стоење? Не, не, во возење. Ти се пикна под кола. Да, бе, јас возам со количено, си застанам на сред пат и сега многу емотивен сум јас кој ќе се десет, мавнав на кочница. Друго нешто имат гледано. Гулабов. Голубе. Изгледат, изгледат. И поминав, фр, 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 напред под браникот. Перду и летнаја позади? Не, не, среќа. И само што поминав, јас застанав одма, реков, го оправ. Јас мислев нога, крило, скршено нешто дека не може. И застанав јас, дур да му се извинам и така чудно ми испули некако и си одлета. Ме остаде со гилт. Семето да му го ебам. Шо пцуеш толку во епизодава? Не знам, така ми дојде. Шо си толку напет? Каков кретен од гула. Шо е ова толку? Одмори една недела, место да се наполнит со позитивна енергија, со елан, ентузијазам, не, тој напет вака, оба, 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 оба. Не, ам тебе гулаб така ти се пикни? Прво Мене те гулаб уплаши. Така да ми се пикнит позади, кога ќе излезит, маче ќе излезит позади. Тоа што си го собрал од претходно, необично ќе се преобразит гулабов и ќе речит: „У, мајко му, па тоа е тоа.“ И ти викаш, море, како не се деси ова порано. Требит ганџичево да осменам, ќе земам од друго место сега. Не конзумирам. Од гулаб мачка? Пример. Покрај ганџа постои и фантазија во животов. Не знам тоа дали ви е познато во светот на... Не, не, мене со ганџа ми се претварет гулаби во мачки. Пратам, затоа си ми нешто. Да, немат криза. Ова мава ти ко на бело некако. Не, бе, не, бе, бело ми е ко за ти. Ко за трошење. Не, бе, ова е многу помалку Астрикс момент. Како, шо момент, шо момент, повели? Не, бе, психотранс диџеето, го знае трансери, бе. О, металецов трансер станвење во милисекунда. Виде, ставам онаја, како се вика, не, да, дијагноза, ставаш како се вика, онаја, море. Што се дават на рецепта. Не. Ајде, инфузија, море. А, извини, извини, брат, што постоиме. Чоле, абе, да го оставиме братучет малце да завозит во инфузија, море, треби да знаеш. Брат. Пукам една инфузија и металов мој да олабајт малу. То. Кој ќе да колјам кокошки со металово име тоа. Пуштам. Ле, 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 кој ќе ми ги пушти тоа ние. Кој ќе патуваме на, кој ќе одиме на шоу некаде, онаму, Штип, ваму, таму, не знам. Штип си повлеквит блек метал. Патуваш 3 сати со братучет и кој ќе ги пушти тоа ни, како се викаше, онај ептен што ти е понај прејак. Како, кој бенд ти беше? Боргир, да рекам. Боргир, Боргир. Боргир, како бургија што никогаш нема ти затребит. Боргир. Ле, ле, ле. Пејт само за убајни. Со некој Скини ја принцезата. Скини ја принцезата. Ле, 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 ле. Ножот в грб. Ко бил мал приказни не му читал татко му и затоа и Боргир ми читаше од Боргир текстови, за ко потпорастав. Еј, викам, ова ми е познато од негде. Кој ти читаше? Татко ми. Од Боргир. На старонорвешки, да. Стрико Ристо ти читаше од Боргир. Да. Ти читаше PS ондека од ЈНА. Како треба тоа, песни, уради ти вака, сам. Директно, знаме на Југославија, па на Македонија и на крај на Србија. Го пушташе татко му на братучед на продавница, а продавница немаше во блиската околина. И кој ќе речеше братучед: „Кај да купам?“ „Снајди се.“ И ботун оде. И братучед се снајде. Отвори продавница. Иде, вака да му ги шикам работите. Гледај каков, она, степен на унапредување на општеството. Од ентузијазам, море, карти имаме во Нитро Цвај, ало, еј, имаме, карти имаме. Нови. Види ги, карти. Види го дизајнов, UX Lab што ни припреми. Види го дизајнов, море, еј. Види ги картиве. После на крај на епизода, ти ги Ајде, брат. И ги имам да викаш, ги имам, ги имам, ги имам. Ги имам, ги имам, ги имам, ги имам. Таа немам. Значи, тоа ќе би нешто новитет во Нитро Цвај, ќе го шибаме, останете со нас. Најдов исто еден интересен факт што вика дека кометите мирисале на расипани јајца. Шо сајтои се овие, бе, брат? Јас сум се дрогирал после. Значи, косел е комета. Онде, кај косел, ќе поминеш. Не е вулкан, косел е толку многу технолошки развиен, што момент само му треба да се испали. Ама ќе излези некако од environmentов, од Охрид и од општина ќе треба да го отпише. Во нечија Плевна, во косел, Space Shuttle, кона, знаеш, кона Space Shuttle е демо верзија, кона море. Супермен од Плевна, на кој ќе го истаите онај Space Shuttle, он со криптонит внатре. Сегдека снем вид струја, таму та куќа не снем вид. И ќе речеш: „У, мајко му, агрегат купиле овие.“ Плаво свети. Да. А тој на криптонит дома му. Не слушат музика, фреквенции слушат. Косел, затоа е на крај, цело време може да избегат. Утре косел охриѓани да го снимат, ако приметит некој, а, јас овде ќе се операм, жими се. Како не ќе приметиш? Косел? Да го снимат? Како? Мене најдалеку диоптеров до Лесковец ми гледа. Ајде, и за локум да идеме. Ама косел да го снимат, јас нема приметам. Ам ти як не приметвиш, не значи ти дека обичниот граѓанин не приметви. Како така? Како така, како некој стар човек. Како така? Заш бе ми искара, мале? Не бе, извини. Извини. Како така? Овај дојде овдека опцу све најмило, јас сум му реков како така, се навреди. Не се навреди, извини, не, ништо, утре 100 грама кафе ќе ти донесам. Молим те, како си дозволив Косел е 2006 сега. Не оде на работа, левитирет. Ако не е таму пола Супермен сниман, третион дел. А, со Плевна на оној че. Кој ќе излези вака. Супермен. Акумулатор само завртви на курбла и почви да се мењава структурава. Доум некој кристален се дешава. Браво. На. И чепкаш, кој имаше некој еден таков SF филм, чепкаш вака во друго, во безвременско нешто. Децава не ги раѓа таму, од пазуви ги ваѓа. Еве го. Од витрина. Спаковани. Да, да. Како во хербариум. Јуначе. Тој излегвит одма јунак. Какво сакаш? Машко, женско или друго? Сега мора да имаат појќе опции. Не, не, нема. Невена Ѓорѓиева Дуња е оттаму. Невена Ѓорѓиева Дуња. Дуња. Партизанка од И Страшо Пинџур, да, да, да. Цртичка љут. Ете? Аха. Е, сега да, нема сега, сега ново, поново, одма се осеќат, море, попозитивен вајб. И одма со негативно почне. Види ја сега, нашава идна претседателка Силјановска, роднинава моја. Не ми е роднина, бе, ама за А, не ти е, не признаваш. Е, шо ми е, заш не рече ко победи? Братуче, те поздравувам, да ми пуштит поздрав. Стварно не те поздрави. Не ме примети? И не, кој не примети, заклетва ама сега, кога кажа, одма врати го филмот, сега ќе видиш, сети се. И која даваше заклетвава дека ќе стани претседателка нешто и не знам шо, и кој рече овај таму златниов, ја превземам те, не знам, одговорноста да бидам на Северна, и таа рече на Македонија. Одма се намудно потвршив малце, жими се, имаше барем малу остаток. Овие одма почне. Законот не предвидува, каде е тој закон? Намити. Законот. Што предвидува законот? Сега овие што го гледаат, што ја гледаат епизодава и муабетот вака викаат. Аха, јес, го гостираме сите заедно. Да живее Македонија втор пат. Три пати ќе се реши во епизода. Па та, ние во таја сме родени, реално. Реално, па да. Во Македонија сме родени, 83-та, така? И сега на Google ќе ги тужам. Кој ќе селектираш битно, било шо, нели, и ти дават кантри. Браво, бе, братиче. И Норд Македонија, сега на мониторон ќе го прешкртам карците. И со шајка прешкртај го за појако, да. На монитора. Селотејп. И после скролни полево, подесно, да немаш допрешкртано. И замисли Норд Кореја да го шкртне. И одма стигне тоа на црвено, но со лошано фризурче. Братучет ќе плати дете златно некое со цензурче мало и да му шетат како што скролат овој нагоре, нагоре да му тракинг да му прави вака. Хајдинг. Да, да. А? Или вака ќе стоит, а се појави таму да пиши пример Северна и одма вака королетна ќе му спушти. Наедно во што да му спушти. Ќе му смени, таму ќе му пушти гну зајц пагади. Не, само ќе ми хукни на наочари, бе. Таа хукна на наочари, замина братучет во косел. Толку. Значи, ти за да направиш кикс во сообраќај, доста е некој пример плинско да ти уклучи да завриет вода пред тебе. Охо. Аха. Ти, ну, ни, ну, Оче наш кој си на небесата, да се свети името. Толку си Да. Нежен. Нежен. Изгледаш вака Кревок. како грубијан, кога ми влезе во епизода. Виде, Реков, мораше малце. Прва епизода од Македонија е ова. Реков, пред тоа која е оваа људина? Нозе скршија да рече, так не речи, Северна ги подсет, извини, не рече по новиот, преспанскиот, др, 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 др. И ова сега и рекоа, ама не прекрши ни еден закон. Јас секов, леле, конечно. Море, вака јас ко влезе во епизодава си реков, кој е овој јунак небесен, дај коске на срш нека донират. Нешто. Камен од бубрегот нека истајт за да се постави како камен темелник. Немат млеч да смрзнам, секрет ќе смрзнам, од тоа не е ДНК, РНК излегви. Кој бе млеч ти, млечко ќе ваѓаш од овај, како да речам, од лакмусов, како санти излегва. Од цол и пол. Затоа Елена не ме остава да испотам на друго место. Не знам, јас то не ви се мешам, ти то со Елена види го. Ќе ми земе. Не морам јас. Чоре, затвори уши. Ла, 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 ла. Не морам јас све да знам. Ќе ми земет примерок. Нека ти земет. Па не смее. Заслужвиш. Аха. Вакво дете да не му имет земено примерок. Јас да сум ко нив и бриз ќе ти земам. А, не давам. Не давам. Еден ден кој ќе заминам во вечната горе, во витрина, ќе ме со слама ќе ме препарира. Во вграден плакар. Да, со слама ќе ме наполнет за да стојам. Со едно око затворено, колку да не се знае кај гледа. Како онај од волшебникот од Оз. Стражилоно. Вграње негде пикнато. Ле, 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 ле. Е, па тоа. Со кнауф. Аха, со кнауф. Не? Не, не прима, телово му е. Автоимун одбранбен систем има. Ќе мисли, многу ми е јак вака нагоре, како онде да пишит кај Климана. Ха? Да, да, да. Вака се сеќава. Ама брзо се сетив. Вака се сеќават, зашо ова ваму е негде, кај како од тавчено кога ќе гребиш, знаеш, јајце? Е, така е, како со очиве навнатре, вака прави. Кога ќе се сеќава. Да. Не, кога ќе мисли, а, виде пак. Пак натаму. Ќе те преместам. Како класниот. После вамо ќе се вртиш пак за да смислиш нешто. Со грб свртиме за горе, в ќош да грем. Да ги ограничам маца, заш фантазијава многу ми работи. Многу. Или дрогата. Јас си реков, шо е ова, од кај дојде фантазијава? Јас немам, да, немам коефициент на интелигенција, јас имам автопат. Добро. Склопи си го сам. Гледаш, ограничени луѓе не можат ова. Имат колку имат, ама имат. Јас немам. Немам, тоа ми е многу. Немај. Мило ми е што немаш. Среќен сум за тебе. Извини, несреќен сум за тебе. Не знам како треба да се понашам. Убо е што немаш или Пробај, не убо? Бори се малку. Не, не. Да се склопи сам автопатот, вика чоле. Можеш. Нема. Не можеш. Не е двонасочна кај коле, тронасочна е. Едни нагоре одат. Право, лево и горе. Изјавиве на братучец се ропе врзува, вие одврзете. Треба и тоа со лабораториски практикум да дешифрираш што сакаше авторот да кажи. Со калкулатор. Аку. Сега знаеш кој ќе пишам шо правам? Ко кинезиве, одозгора надолу. Братуче, точка. Нова страна. Затоа дефтериве ми заминаа многу брзо. Пи. и да му се. Знаеш? Претходно како праеше? Од десно налево, кој што треба. И сега иновацијава од која воведи како се осеќаш? Косо. Браво. Дијагоналниот ќе го викаме од сега. Братучедо. Дијагоналниот. А, Битола, кој ќе ме пак сега? Аха. Може. Се кејфаш на Битола. Да. Што ќе имат Особена Битола сега? Страст. Следно. Што ќе имат стендап. Нема да одиш со бендов таму? Ам тоа друг бизнис е тоа. Друга трансакциона е тоа. Повели, пофали. Ајде, се. Седми, со Покани ги. бендот Сайдон да си дојте, open. Па добро, open air е Metal Discharge. Metal fucking Discharge. Години што го прават господинот Шизико и Мацико од Битола. И ќе има, абе, со камп, абе, како го имат организирано, уште украинки да има. Зафатени се сега, ама ќе имат. Почекајте малце. 7-ми и 8-ми, 20 бенда сме за свирење. Е, тогаш ако рече, во Македонија ништо нема, не се дешава. Како бе не се дешава? Значи, тоа ти е фестивал на алтернативна музика. Не мора се да биде тоа гузова, гавазова. Ќе биде многу јако. На 7-ми брато ќе свири со Сайдон и ако му дае шанса за една песна и со Трендкил ќе свирите една песна. На 8-ми, тоа е во сабота. Петок и сабота, 7-ми, 8-ми јуни. Издоминира, човече, секаде, во секаде те има. А, да, сега уште да се, каде, уште шо има сега? Во Комуналец оние наградна игра да истаат, јас да сум таму фрли ѓубре и освои школка. Да добиеш Дијана. пакет кеси Ѓубре. за Полни. за куинска корпа. Да, што смрде. Полни. Од она, од сифон што и ваѓаш, што си влакништа, со си Ле, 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 ле. Помачкани, ево ми ти награда. Уште таму? На 21-ви исто така. Сме и Крушево и Прилеп. И Прилеп. Фати овај дел. Тројца љути мажи. Сакал не. Тодоровски, Силјановски и Зоран Донев. И Зоран Донев. Бо, какво Кој ќе поминиме низ Косел и сиве панчлајној, Инфинити добиве. Да, да, да. Ќе не Има да прегазиме тоа. Ресен, ќе не испрске тоа. Сега таков е периодов. А, се да. Прске. Мораш. Јаболчињава. Мораш мало. Аха. Значи, ќе си издоминираш на Metal Discharge. Морат. Морат малце да излезит. Лошото што викат. На некого со ракија му излегли, мене со басо. Го владееш? Не, ау, Боже сачу. Зошто? Зашто? Море, кој ќе не те биват, не те биват. Убо е ти да се трудиш. Викаш са ќе излези лошото, са ај реши го ребусот. Тоа излегви лошото, за цела таа атмосфера ја делиш со публика. А има многу. И некој Не знам ќе викне. Да свирам, ама ја делам атмосферата со публика. Ам бенд имат, маре. Бенд имат. Сакал, не ќе басисти да сгрешиш, не ти се рачунат. Овој соло кој ќе свири нек сгреши. Со патлиџани со, за тоа плаќам. Порано во младоста со басот имаш женска фатено? Дечко да си имам испуваш, фатено, дечко имат фатено и сипајци имат фатено. Одма мажиште иде со четири жици, а, појако и вака. Братуче, со четири прсти галкање, сега ти го петка по жедо. Раштимам. О, во дис. Ва. Во, во. Само дечко со бас се фаќаше, а овие гитаристи, пејачи, тапанари, се само им се лепеа. На тапанари кои се имат залепено житите, бе. Дечковци. Некој стрико по цигари да го пушти, да му овој тропа, тоа ќе му речи: "Ке, пиле!" Со волна овде. Metal Discharge таму е, тк, тк, тк. Со дупли оние педали. Да. Звучи ко Калашников. Крррр. Ај. А? Ма тоа знаеш колку А креат. стриково Ма не, дојден таму, ги гледат овие скоке, се шутке таму нешто. Ова чиче, овој немат кај ќе, на столица е. Колку сакат нека лупат, тука е. Така. Ќе му речи: "Пиле, ак не ти е мака. Овие, а појме." Братучет, мала пауза. Ова беше, не беше О2, О3 беше ова. Озон. Да слетате со авионов и пилотов на патников да му речи: "А?" А? Како те бе? Не, и да не дали те бедни. Не, знаеш како да закочи ти таман пред да даат аплауз, да отцимнит кумплукон, пак вака напред. И да рече: "Е", и вака: "Е". И кој ќе го отвори тоа на вратиче, не? А? Парапа. Ама не можам да разберам тој феномен, аплауз кој ќе почне да давет, бе, дека се спуштил авионов. Да. Шо деме, како не го спушти, така ојд в ченки онаму, ќе го исхейташ, дислајк ќе му стегнеш. Шо ќе направиш ако не те бендисат, ево, да речеме. Подскиниш се, ништо. Пример, не те бендисат. Како летат, пилотов. Ќе одиш да му се буниш. Коментар да му напишеш. И слушнав еднашка коментари, рече, "I am the pilot of this plane, and my name is Yorgos, не знам, Mitsotakis", нешто. И одма луѓе одеме, у, Гркова и Кузмич, како ќе не летат сега. Македонци. Дека не полно? Македонци, бе, да. На Солун. Дека, разбираш, да, тој не е дојден тука да работи, тука е дојден пропаганда да шири. Во таа ситуација можеш да се курчиш само ако имаш она иџек шо е. Како на военни авиони шо е. Неверојатно, брат. И да рече само "Папа, Macedonians!" И докај што ќе стигни. На резерва да го ставите авионот. Замисли да не стават керозин. И да чекаат вака капетанов, знаеш, кога ќе влегват, некој што не ќе го бендисат од принцип да го избркат. Што нема да му се, она, нема му е окей. Готвачот. Тој не дека направил нешто онака. Разбираш? И со падобран да си слетат, ама на сред езеро или на сред океан. Намити. Аха. Ем да си спасен, ама и да не си малку. Ама и малку да те, она, да те цимнит малку. Таман го кренит да се освежиш. На Швајцарија и на резерва му направит керозинен. Ти, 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 ти. Не, не, Сега што правиме? Аха. Ајде, вие наскоро што летате со авион. Ваѓај го скејтбордот. Оди му на пилотон, рече му кај ти е за керозин стрелчето и чукни му да нема заглавено. Неверојатно нешто, човече, кој идав од Австрија, таму наредени, абе, ко под конец. Се чекат ред. Сите љубезни, културни, фини, никој не галами. Нема телефони на спикерфон пуштено и да прават муабет сите да го слушнат. Да, оџа се јави. Разбираш? Е, да слушнам. Шо е то, море? Шо е то? Сите културни, све фини. Истава екипа, слетвиме на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Абе, стампедо, море, кошарка како што се игра. Стампедо, човече, истиве. И како да ги форматираја и нов софтвер инсталира. Ама воздухов е поразреден е овдека. Страшно е. Или некни, одам, шетавме нешто покрај реката Дрим во Струга, една застаната таму, масичиња покрај рекава, преубав амбиент, све спокојно, тивко, си течи рекиче, убајна, сончево и тивко. Пуштено тој виберот, јавена на золва е во Австралија. Еве, овде ние сме, убо е времево, таја од таму не. Шо го загадуваш етерот? Зошто, човече? Ало, или оди дома ти. Да бе. И направите си. Абе, Тодоровски, абе, шо сме должни ние да слушаме, дали телефончето, ова кој ќе се укочи тоа овдека дали, после. Рецептата за јуфки се погодила. Еве, на пример, не сакам да знам, не сакам. Морав со песна ова. Па преска видов една жена си, ја чекав, седев, нешто стоев вака покрај една зграда и паркинг вака кој што имаше коли и една золва вака исто. Золва? Ја отвори вратата, коакна еден балгам ко ркна. Леле, викам, ова ориз и пилешко имат јадено. Батак излезе. Излезе. Пагао! И мораше јас да го видам топна ко на рекламине за јогурт, оно. Вуф. Така еден стрико излезе. И само го затвори вратничево, викам, тетка, па дали пломбата си ја плюкна, мори. Па да му мајката. Душата дали си ја плюкна, не пломбата. Ќе беше пофраерско ако е тетин, ќе отвори пенџери и ќе речи кај летна, летна, кого удрам, не жалам. И да го пукни наступ негде на фасада. Е... И да ко виолински клjuč, не ко виолински, ко виолински ефект, оно. Тоа е како гледам Супер Бинго. Подруго да, во исчекување. Ќе те погоди, ќе речеш, у, мајко му. Мислев поќе ко на тетин стои. Ова е на тетка и продолжи на телефон ко што рече. Од едно корсиче. Кога го пукна, бато, вирна пред тука. Шахтата ја блокира. Капакон ко на цртанине, во, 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 се сврти на два пати. Леле, викам, бато, ле. Така еден стрико излезе од супермаркет и кога запука тука, бе, како Му го врати, пет века турско му го врати. Излезе само. Леле, леле, леле. Од овде. Очекував после тоа кога го шљакна, вака од овде ко лајтсейбер плакат да истаи за предизборна. Да го постер. Ти текнува. Кој ќе го, наскоро. Кој ќе го пукни. Coming up soon. Кој ќе го пукни така и малку чад излегви ко од револвер кој ќе пукне, тоа ние, знаеш? Вака да чади. Е, да. О, пау, кој ќе го пукни ти мал. Да, бе, кој ќе го дувет, она пиштол. Да ѕунит, ко дулец. И случаен муавет, еј, неверојатно, брат, прават двајца муавет, случајно на поминвење, ги чактисав муабетов, невозможно беше да се избегнет. Прават муабет, викаат, ма, странство, колку е убо, средено, чисто море, сегде чисто море. Личко да го убеди. Да, да, да. Но, така, да, да, таму е море. Море, таму и да ти дадат да фрлиш ѓубре, не можеш. Зашто све е чисто. Овде, шо? Ам кој изгнази море овдека? Синкир дојдоја ноќеска од Јужен Марс. Во Индија, знаеш дека уште ако некој така направи И ни нешто, донесоја ѓубре. Џандаров ваѓат пендрик и тука те лупат. Не е ко кај нас, удри го пендриков и ти го те мава џандаров и ти го прашуваш чив си ти од тој. Со СДС си, преку СДС си, да, е сега ќе видиш. И на началникот и тој одма жалба. Да. Од намотор еден така нешто направи, нешто пљукна, батуле, џандарот само ги застана во едно тоа на, не знам, корсет, не корсет, него униформава. Флуоресцентно. Кремава една, таква униформа има. Само го истаде тој пендрикот ко Тодоровски. Го имаме гледано клипчето. Лајтсейберот кога го истаде, кога ги расплеска тука двајца. Дали ќе пљукниш, кој ќе следен пат кој ќе дојде да пљукниш, го голташ, ќе го поминиш еднаш како она, како На гаргара, центрифуга. На центрифуга и ќе го вратиш назад. Индија што е Ќе ти го истаи лајтсейбер, ама А, тоа. Аха. Сталоне. Е, не мислиш. Да. Тоа се тие моменти. И за кого, бе? За популација, за никого. Леле, на стража, брат, кој ќе поминиме на лето, шо е? Она е како... Кои се тие луѓе, бе, брат? А? Шишиња, чуда, исфрлено, како... Не, го видов на муабетов од стража, кој Како ќе да слегнеш немале накај Охрид, избор. Да. Е, неколку кривини подолу и вака имате едно буниште. А погледов, пошто си високо, погледов, е, значи, пејсажиште, со ште да завршви. И тука, кауч, шишиња, телевизор, оние старине со, знаеш? Имавме Со еден багаж пред назад. Зграда, го оставаше редом, не успеав да дознам кој е. Абе, спаковано, ѓубрево, средено. Значи, си го слегол, не е фрлено, зашто ќе фрлено, ќе биде распространето во радиус. Да. Нели? Не, брат. Спаковано се и тука оста пред зграда. А имат уште 20 метри до контејнеров да го фрлиш. Не, има 200 Кои фетиши се тоа, бе, чоле? Тој феномен како е познат во народот и како се вика тоа? Напредна глупоќа. Шабан? Како? Шабат. Шабат. Не, тоа е гну. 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 Она, како се викат, животиња на оние што се вака, што трчат низ Африка. Што седат вака и знаат дека ќе го изедат. Гледав пред некој ден документарец за тоа. Мора поминит низ рекава, знаат дека вриет од крокодили. И ем му е страв, ем нешто му викат, ој му бе, ој му, не знаете. Пички. И седит вака и не знае што да прави, на крај ќе речете, ма, ќе му одам. И вака се отварат шепурка и А овој само вака се. Не ни мрдат, не се ни возбудуват. Ам знај дека глупи створенија ќе Ко да нарачал и сега овој го хранит. Келнерот. Само се седит вака. Не, немат нешто, ќе му ојме стратегија. Стратегија, а, да, малце да Ме има разбираш, ти тензично. Бркај ги од Еден оваа да организират, еден да се побуни. Јас ќе му излезам од онаму, од зад ќошон. Не, седит вака. Подобар респонс малце од ова Тодоровски што го рече пред неколку дена, мора само да се наврзам на прикаскава, кај што живеам кај мене, решија така луѓе дека треба буниште. Ќе пуштам слика од ова, да видите дека нема. Оми еден комшија има таму кај мене лозје, ама малу цврснат беше, Малу Алцхајмеров работи. Го проба лозјево. Го проба. Грозјево. Се профункционира во моментот проба. И вака ме рече: „Комшија, извини, извини, ако грешам, извини.“ Добро, она џубрено горе. Некој треба му речи. Викам, добро, да оди речи му. На муабетот прееска. Аха, не. Му викам, татко ми има 10 пати му имат кажано таму луѓе, значи ние живееме овде, ве молам, срамота е. Газдата нас ни дозволи. Ни дозволи каучо на олкав, море. Тој сунѓерот нема да скапит. Луѓе во 2300 година ќе мислат дека ова е праисториско. Да, и никој нема да седнит, ќе мислат дека резервиране, се паре. Да, овде фараоните, братуче ти Тодоровски беседеа, кои фараони бе, кои фараони. Комшија, извини, се се упали наеднаш. Не, не, не може. И свеќицата му. Абе, седем пат кој ќе дојдеш. И пази го, ова е тоа што ме трогна. Не е за мене, јас ове лозје имам. Вие овде ќе сеите. Ле, колку се грижи тој за тебе. Викам, ам даде, викам, ама лозјево, така, трети ти дош. Извини, извини, извини. Извини, ако грешам, нека изгорам. Ава смие. А му викам, најди го оној со камиончено филјан човек и речи му, немој да фрлаш овде, заш не е убо. И тој треба да ти речи, ама мене ми е дозволено. Заш стариов мој по шести пат му рече, извини, ама ова не е убо. Ја викам, тоа се договоривме. Ти има тоа стаено впечаток, човеков. Травма ми остаде. Јас само што влегов дома и на татко му реков, извини. Бегам јас. Не може да повторам од почеток што се деси. Али комшија на нешто со Елена за 20 години и ти ва. Извини. А? Онај да сум. Аха. Тој само знае што не чини, да не да го решиме. Извини. Ова не чини. Извини. И ти оди реши го. Одете. Чајников префрля. Соберете се и реши го ти. Море. Извини. Ајде, повели. Леле, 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 леле. Чоеков. Комшивчево. За да освежиме. Во Нитроцвај испринтавме вакви карти се овие. На еднава, на црнава пишит кој и на ова кој имаме напишано рандом, филјан, филјан, Дали нема да ве бенди? Рандом, некој карактери, ликој, така кој што ни дојде, а на жолтиве пишит шо. И играва се викат кој, шо, и сега ќе видиме дали функционираат. Може и да не функционираат. Во тоа е убајната. Ќе пробаме. Кој бе нема да функционира? А? Ау, гледај сега. Не море, ова во трейлерот е за да се збунети, да и крениме очекувања. Вие што издржавте со нас во сите овие епизоди. Тензични, извини, мигови. Аха. Играме со братучет кој шо. Да, јас од овде, ти од овде. Ајде бе. Ќе поставуваме нешто, не поставуваме ништо. Ништо не поставуваме. Повели. Првите карти, леле, леле. Ајде. Последниот мајстор во Македонија е на low battery. Последниот мајстор во Македонија. Кој? Последниот мајстор, значи, сиве шо ошле Германија, заминале, се снашле. Кој фатил кнаов, кој Не се снајдоја сите. Не, овај остана. Заш не, во Германија не се чека да падне нешто по нашиве, и таму имат, да притрчат, и таму имат опасни мајстори. Од Уганда, од Того, од Алжир. Овај, знаеш заш немат појдено нашиов? Филјан, филјан, последниов мајстор ше е останат. Заш ги пушти море, ова ти е стар мајстор. Ќе речи, пушти море, не се ојд. Пушти, младиве, нека истрче таму, нека изгазат, ти после ко цар ќе боиш. Во контрола. Гледаш? Толку имат изградено во животов, од што не му седи да поќе и да викаат, не можам, јас така еден ми рече кога градевме дома. Син ми, син ми, син му со едно око. И тој треба темели да ти кренит горе. Затоа куќарено вака е ко од вештерка куќа на Вака во прогресија, ој. Горе, од темел горе. Вага имат, ама не ја користит. Зашо онде. А тој, ова е на low батерија. Ова е, Стариов, да. Ова е ваков. Застана, тоа е она, да овие ги вика старо прдало, претежно. Ваков е, ваков е. Застана ти. И моливон, свиткај, свиткај. Моливон сејт овде, ама не го користит, заш не е нарежан. Затоа требит енергија. Тоа е на low батерија. Застана вака и талпата, талпата, земја, кота талпата. И куќарево му е почвит од нула и горе соба прави. Знаеш, прогресија од нула во сопче. Е, ваков, Затоа ваков мајстор, еднашка, една другарка имаше проблем со, не знам, нешто тамо се заглави, издаваја. Издаваја смештај И овие што дошле, испофрлале во шолјата, шо кузни детството го имаја остаено таму. Влошки, влажни марамици, кузни ламела од фап, кузни шо немаше. Кугла за оние за иднина, појма нема. И се затнала, разбираш, шахтава, брат, затната мамата. И сега, ајде, ние, знаеш, демек да и поможиме, не замоле, и ојме ние сега со Стаматовски. Познати сме по такви добри дела. Браво. И сега, ојме, брат, ние чепкаме во тие работите да се отни, то смрди, корни чај. И ваков еден филјан. Комшија беше, ама односов му е, јас ова го имам праено. Ама рацете в џеб строго. И тоа. Абе, толку беше на low battery, брат, што не му се праеше ни муабет. Ти дават совет, ама во себе. Вака, не се прави тоа. Високо, да, високо. Не се прави тоа. Ние дупиме таму в гомна со таа сајлата, не ојд, колено се погодило, па се треба да префрлит, разбираш? Не се прави тоа. Значи да ти јајт гомна некој вака науште, тивко и елегантно. Не се прави тоа, вака. Не, ова пак ќе заглави, џабе го надите, џабе, море го надите, ова пак ќе заглави. Ова треба да се направи, да, море го, море го, море го, море го. Шо му рече, море? Канта, канта, канта. Канта, канта, канта треба да се стави. Оде, ти, канта. Каква канта, море? Fuck you, I won't do what you tell me. Канта, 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 оде, ти. Леле, брате. И ти вака ги вршиш активностите и се прашуваш себе си, зошто, море? Шо имам јас направено да ми се случуваат мене ова? Шо имам толку згрешено? Имам, не, шо треба да направам? Не е до него, до тебе. 100 склика, шо треба да направам? Да одам, да рибам плочки некаде, гратис, да дам 2 кила крв, шо треба да направам? Ама проективе што ги има направено, пошто е 2024-та, и тој во најакото бил до 2000-та, тогаш во негово време в село кој се правело уште беше со кал и со слама. Значи, немој да ми објасниш сега за карбон фибер дека сте работеле во ова. Не, затоа е тоа такво вртало. Имаше карбон фибер уште на времето. Да, ама го чуваја за злодоба. Карбон фибер во НАСА немаја 69-та. Разбираш? И демек, Висаков. И Васер, не, Висак и како се викаше? Да, ние компири строго во вреќи од кевлар чуваме. Нити напредна технологија, нити има да каже нешто, да застане и речеш, чекај, ова е нешто, но, што захтева ти равенка. Не море, го ставаш високо, три со едно ги редиш, и тој успеал дашче едно штиче да му клајт, тогаш му рече вујко му, тебе ќе те би мајстор. И му падна забот овдека тогаш и рече, и јас ја ебав работата, јас не можам повеќе. Другиот грбот го фати и тогаш тој крена левел. Затоа е на Пломбата му падна и место нова пломба ченгел стаде и високо тука го носеше. За да мери дур работа. Слободни да му се раце. Либелава, знаеш што е внатре? Врабец во кафес и ако крени двака, тој нагоре, многу е. Врати го назад. Просто сонела да викат. Ле. Абе, оди, бегај. А, последниот И влакна овде во носо, кој што е скапнато вакво цело и ни ова, од овде до овде, кој ни стрскана низ езеро, кој ќе такво. Не, овде, кој ќе го повлечи двака, Тој зен левел е, кој зен левел е тоа, бе? И низ уши, ко слушалки да носит изгледаат. Црни влакништа. Тоа ми се имат случајно, може го имам раскажвено 100 пати. На времето дур снимавме приказни. Ојме да снимаме Велесток, а една баба имат таму, една баба имат во дворов, радивце пуштено, Радио Скопје, зашто е останато на та фреквенција од на времето и нема потреба сега шо ќе експериментираме. Брчит, брчит, брчит. Убо е. Три коковчиња нешто си шетаја тука и клапчето земено, гледат езеро од Велесто, знаеш, вака, преубав поглед, и само си го мотат клапчево. И ние ојме викаме, извинете, добар ден, се извинува, дали можете овдека да снимиме една сцена во приказна, не знам шо, и не запират ова, си мотат со клапчево. И објасниме 15 минути и таа рече, што сакате да правите, ми се измее, многу ми е гајле. Е, конец филма. Вака стрелкава, знаеш, пример, она апаратон за земјотреси што е, Пример нешто, ако се накашлјаш, ќе мрдни трва. О? Не, не. Вака. На нула. Нула, нула. ЕПП. ЕПП, бате, вака. Остана. Нема. И снимавте барем? Абе, снима, небитно, брат. После тоа се прашвиш, си во судир со себе. Си викаш, шо правиш ти, бе? Ти шо правиш? Шо правиш вака во животов? И зошто? Пример. Дица ќе ти е гледач. Пример, овај да го ангажираш, филан, филан, овај. Последниот мајстор во Македонија, што само тој останал. И да му речиш, онде сакам во вецено туш кабинана да ја тргниме, заш ме нервират, не се чистит, течит, заебават, не дихтоват, врати не ме нервират како се затворет, и така натаму, сакам да направам со плочки и со стакло. И вака те гледат и се на ти речи, не се прави то така. После шо правиш? В манастир. Минимум месец да, дена. Ма какви, бре? А? Со масло. Не, не. Ојш и ќутиш таму. И после месец дена, можда, ако помини вака, знаеш, малку време да освежиш, да речиш, Можда треба пробаме пак. Убо е време, бе. Да. Толку. Можда треба да Да пробаме почнеш од некоја позитивна нула. Комбинезон, краден, и како му се спуштат цело време и гзон му се гледат лошо на жетонеркана цело време и со тамоливчето. И рацеве овде отечени, кичмата не чини, лексилиуми се пие, за кичмата, за грбот. Скалперон останат на последно ноже од 45-та. Тапо. Тупо е веќе ножено, не се чит, ама бркат работа. Да, емотивно е врзан за него. Не, не. Правиме нова тура. Ајде, нова тура, ова не те бендиса? Како не ме бендиса? Леле. Сега ќе ги врзиме и овие другиве карти, бе. Сега ќе ги врзиме. Убо, ајде, може. Ја шо, ти кој? Сега ти, ајде, Ајде. Готово. Еве го. Вулканизер Ѓорѓија. Валјајца што, не, валјајца што чистит бубрези. На вулканизер Ѓорѓија му откажаа бубрезите. И ојде на валјајца. Слушнал од последниот мајстор, кој што е на low battery, како слушнал, не знам. Телепатски имат правено муабет. Овој му имат речено. Сватој се. Вака сватој се. Сватој се. Се виткал вака, се виткал, ама, шо ти е? Шо ти е, бе? Шо ти е? Не, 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 не вика тој, брат. А, скапнат. И, ау, да, леле, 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 леле. Прати малку. Шо ти е? Ама, шо ти е? Шо ти е? Шо ми е, море, бе, виет бубрези, бе, шо? На валјајца, на валјајца. Кој, кој? Не. Кој двајца, море? Кој двајца? На валјајца, море. Не, овој не се ни замарат дека не го слушнал. Што сакат нека прави. Што кај ќе, бе, пак, последен мајстор, тоа е. Ама му се јај Вулканизер зборот. Ѓорѓија и тој влегвит во мајстор, ама во пензија е, Му се, ама му се јај зборот. На овој? Да. Шо Име треба му дајме, чекај. Име. Име за последниот мајстор. Последниот мајстор во Македонија. Да, Што напрекар, остана. напрекар го викат И што е, Микеланџело. Да, да, да. Секако, да Винчи. Не, не, Микеланџело го викат напрекар, а се викат сват на Ѓорѓија, како се вика? Чоле, кажи бе, дај некое манастирско име. Разме. О, А не. Насте. Насте? Насте? Насте. Не е Насте. Зидар, Зидар. Не е Насте. Отвори во именикот. Не, дава Разме некој. исто не е, тој повеќе е ко за плашичарник фрлјање. Не, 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 не. Да. Овој, знаеш, овој како Насте. се викат, последниот мајстор во Македонија се викат Ропе. Зрпе. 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 Зрпе и Зрпе. Ѓорѓија се сватој. Зрпе Реков не. по потекло од Демирхисаре. А, Зрпе. Ама на времето зрпал многу, затоа е сега на low battery. Зрпал, зрпал. Сега нема. Зрпал, дрпал и сега. Сега Бонсеков е стаено на фино. Аха. Ѓорѓија. Вулканизер Ѓорѓи, валјајца што чистит бубрези. О, бо, бо. Наслава се име, Да, најдено да и му појдит на дијализа да му речет: „Не, не си Нема, тоа треба да се хилта. Ова не, не, овдека е за малце. Ама да го појасниме за валјајца што значи. Повели. За на валјајца, кој село беше? Велми, Велми. Валјда. Да, не знам. Тоа се уствари неколку, Не знам кај има такво. Водопади, ќе се викат водопади, нешто такво. Течит река и направени се корита вака и ги ставаш внатре јамболија, чаршафи, тандара мандара и без да користиш Еко Савекс или други пропратни. Тоа ги врти, ти ги плави, прашак ти ги за перење Билјана. Како може, абе, прашак Билјана да се вика? Ам газдарицата се викаше така. А? Дека Билјана платно Не, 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 не. Не, газдарицата се викаше. И после со пони то чак падна. Билјана платно белеше и затоа и прашаков платно белеше, и штом таја белела и се викала Билјана и прашаков треба да се викат Да се билјат. А зашто, на пример, Јованка не го крстија прашаков, не можеа. Јованка Зашто платно Јованка беше на времето од Тито, ќе го јадеа. Аха, прашак ќе го викаш Јованка. Оди сега Силјановски презимето некој, нека го чепни да видите што ќе јадете сите. Планирав утре да го сменам презимево во Силјановски, ама веќе не се осмелувам. Не. Не, не. Заш? Не можам. А пред тоа што те натера? Ентузијазмот. Садријазмот. Садријазмот. Да. На валјајца не те примет ако не се викаш Силјановски. Па и не треба. Ово е вулканизер Ѓоргија Силјановски. Силјановски. Затоа итна. Да. Зашто само Силјановски може да измисли вакви околности. Тоест ти. На валјајца. Валјајца што чистит бубрези. Ама тоа ќе ти дојде кој џакузи. Кај размислувате? И некој на Upwork ќе го побара ова. Да му измисли некој медицински апарат. Ова е ко за без пари, ќе му многу рече, висока сатница уживај, ќе зема. ти го направам. И тој таму некој од Нов Зеланд. Сингапур, веруј. Е, важи, за Сингапур ќе работам, да ги ебам тие скапаните, бетер се од нас, море. Сингапур? Затоа им е една од највисоките згради на светов. А, се помешав јас со Не е проблем, уживај, за тебе е окей, те сваќам. Да, бе, да, да. Продолжи. Продолжувам. Аха. Вулканизер на цес ни е биден овој. И затоа му се има десено, а алкохол немат пиено. Не, на промаја е седен, вулканизер Ѓоргија, шо е проблемов со него, сега ќе ти објаснам. На промаја, тој, знаеш, кога ќе клекниш за да ја истаиш гумана, Да. и ова вака Се подува. се подкреват вака, блузево. И кичмана му е гола и од пантолине, од вака од задна перспектива, кога ќе гледаш, се гледа благ Пешачки. призор на млада месечина, како да речам, полна. 2 сантими вале, знаеш, дуб да излезе. Знаеш, и затоа му страдет ова бубрези. Да, бе, да. И затоа сега мора дој на валјајца, заш вода на камене, да ги досиебит, за да е на јасно да е, дека бубрези ти, човече, немаш поиќе. Речено му е. Веќе имат малце надеж. Тоа гледам јас во карти, бе. И гледаш, гледаш. Вулканизер Ѓоргија имат надеж. Ово е последниот мајстор од Македонија што е на low battery, се имат веќе откажано. И тој последниве, како се вика, Мигови? Милиампер часови на батеријата ги троши за себе. Ти текви, ко телефонов, на пример, да има тој уште 3% батерија и ти пробвиш да го уклучиш, тој викат, не, јас овие 3% за себе ќе ги користам. Леле, дипши, види го и апдејт ќе си направам. Тоа е, Сам за себе. Толку, овде завршува оваа епизода. Леле, и ти си за на валјајца, да знаеш само. Готово, одам на валјајца. Чест и част. Чест и част. Фала ти, братуче. Прекрасна игра. Продолжете вака.